Светски успеси постигнаа учениците и нивните ментори од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ од Кочани на натпревари по информатика и роботика во САД и Франција. Учествувавме на Светското првенство во роботика, кое се одржа во Детроит, во Соединетите Американски Држави. Пред да стигнеме до тоа светско првенство, претходеа неколку други првенства, значи неколку нивоа за да се стигне до тоа светско. Натпреварот беше значаен не само по тоа што за прв пат нашата држава учествува на едно такво првенство, туку за тоа што од тогаш се презеде иницијатива да еден таков вид натпревари се одржуваат и во нашата република. Станува збор за натпревар на вештини за апликациите Word, Excel, PowerPoint 2013 и 2016. Ние имавме среќа, среќата ни беше наклонета да го освоиме првото место на гранд финалето и Македонија да ја претставуваме во Орландо. Во организација на Junior Achievement победивме на државниот натпревар и како така, како прво пласирани од Република Македонија, ќе ја претставуваме од 3 до 6 јули 2019 на меѓународниот натпревар во Лил во Франција. Учениците на натпреварот се претставија со свој сопствен производ, иновативен производ. Станува збор за реномирани натпревари на кои што ние имавме наши претставници и сме апсолутно горди на целата состојба.